На стартот на учебната година, родителите на Жежо Коган, за нив тоа е вовед во најтешкиот и најскап месец во годината. Само за школски прибор, родителите со еден ученик во семејството треба да дадат една третина од просечната плата. Највише се трошат најпрво ранците, тетратки, моливи, основни работи што треба за секоја школа. Во просек, 20 тетратки чинат околу 400, 10 моливи 100 денари, темперни 150, два блока 100, работни тетратки 100 до 120 денари и најскапиот дел од училишната опрема, ранецот, е со просечна цена од 1000 денари. Секако, на училиште не се оди без нови патики, кои чинат околу 2500 денари, опрема за физичко која е со цена од 500 денари, ако се купува и нова гардероба, тогаш трошокот е поголем за најмалку 3000. Сѐ на сѐ, ова е трошок од 8000 денари само за еден ученик, доколку на училиште треба да се пратат две деца, тогаш тоа е рамно на една просечна плата од истокот. Трошоци се, мора да земеш, чим имаш ученици мора да земеш, децата мора да учат. Прибор за училиште, моливи, тетратки, тоа, работни листови, сѐ. За штипјани пак со помали плати од просечните, септември е хорор месец. Тешко. Големи трошкови. Токму и поради ова, бројот на издадени кредити во август и септември е најголем. Едноставно, без помош од страна, нормален работник месецот не може да го преживее.